Со 3 милиони денари, Обштина Штип ќе ја осовременува на селбата Пребека. Ке се рехабилитираат повеќе улици, хортикултурно ќе се уредуваат зелените површини, а се финализира изградбата на нов мултифункционален спортски терен. Денеска се припрема асфалтирањето на улица Велко Влаковиќ. Во меѓувреме, јавното предпријатие Стипион работи на третирање на тротуарските површини на влезот од населбата. Во изминатиот период се работеше на изградба на ново спортско игралиште за мал фудбал, за баскет, со поставување на детски реквизити. Веќе најголем дел од работите таму се завршени. Се работи на ново баскет игралиште во овој спортски комплекс кој што ќе го користат жителите од населба Пребек. Новиот мултифункционален спортски терен според Јорданов ќе биде завршен за еден месец. Тој објасни зошто се гради нов наспроти постоечкиот кој според него бил изграден на приватно земјиште. Официјално пуштање на спортското игралиште очекувам да биде во следниот месец, затоа што таму се работи на целосно третирање и на други површини кои што ќе бидат во интерес на граѓаните, ќе се поставува урбана дополнителна опрема како што е летниковец. По барање на жителите, еве сега овие денови ќе се работи на баскет игралиште, така да го правиме во координација и комуникација со граѓаните кои што живеат на тој дел од населба Пребек, се со цел да го користат и да бидат задоволни. Градежната офанзива продолжува со несмалено темпо и во други локации од градот.